Добре дојдовте на каналот за микроскопирање. Објектот за микроскопирање во ова видео е митоза. Клетките кои ги набљудуваме се од врвен коренов меристем од кромид, подготвени со методата сквош. Во овој препарат се набљудува начинот на кој хроматинот е организиран. Најголемиот број од клетките се интерфазни со јасно определено јадро со јадрена мембрана. Кога клетката е во профаза од митоза, започнува спирализација на хромозомите и хроматинот се забележува како повеќе или помалку изразени нишки. Исто така може да се забележи и постепено губење на јадрената мембрана. Често, меѓу клетките се забележуваат и прометафазни клетки, во кои има реорганизација на хромозомите и нивно поместување кон метафазната плоча. Таа е преодна фаза кон целосното подредување на хромозомите во метафазната плоча или фазата наречена метафаза. По метафазата следи анафаза, во која хромозомите се поместуваат кон половите од клетката. На препарат се гледа насоченоста на самите хромозоми. И на крај, телофаза, во која почнува повторна организација на јадрата и формирање на јадрените мембрани.